порака и до нашите сограѓани албанци. Има такви кои што ви тврдат дека ова што денес се случува во Македонија е нешто што се случува само меѓу македонците, меѓу македонските партии, дека тоа е нивни проблем, дека треба да се остават сами да го решат. И да ви кажам, ве лажат, ве манипулираат, затоа што слободата и демократијата немаат етничка боја. Во оваа држава или ќе има слобода и демократија за сите, или ќе нема за никој. Затоа што сиромаштијата, тешката живеачка, нема етничка боја. Денес им е тешко и на македонци, и на албанци, и на православни, и на муслимани, и на турци, и на срби, и на роми, и на бошњаци, на власи, на секој човек, на секој човек што свој труд не може да го прехрани своето семејство. Затоа што парите кои преку криминални тендери и пералници за пари завршуваат на нивните џебови, немаат етничка боја. Тие се наши народни пари, секој од нас, од своето семејство, преку даноци, царини, такси, го полни буџетот за тие да ги полнат своите сметки. Ова е заедничка држава, ова се заеднички проблеми и оваа битка против ова зло мора и треба да биде заедничка. И затоа ве повикувам и вие да ни се придружите, да се фатиме рака под рака во еден единствен фронт, во еден заеднички отпор против криминалците, против силеџиите, против диктаторите. Нам ни се неопходни предвремени парламентарни демократски избори. Народот да реши, народот да одлучи. На Македонија и требаат избори. Македонија бара избори. Македонија сака избори. И тоа не било какви, туку историски избори за историска победа, за победничка Македонија.